Пописот е најважна статистичка операција во секое општество. Без попис не може да се проектира еднината. Ако не знаете колку луѓе живеат во една држава или регион, планирањето би изгледало како да возите без светла во долг и мрачен тунел. Но што е пописот? Многумина погрешно го толкуваат како етничко пребројување. Пописот кај нас се смета за политичка, а не за статистичка операција. Пописот не е тоа. Точно е дека се пребројува населението, но и неговата територијална разместеност и структурата според демографски, географски, етнички, економски и социјални белези. Се пребројуваат домакинствата и живеалиштата, колку луѓе живеат во регион без достапност на питка вода, без струја или без пристап до лекар, дали имаат компјутер. Без попис не се знае какво е образованието на граѓаните, а не може ни да се крои земјоделската политика. Не се знае колку од населението се занимава со земјоделие, дали и колку добиток имаат и слично. Поради важноста и потребата од обновени податоци во секоја земја пописот се прави на секој 10 години. Сигурно се прашувате како се користат овие податоци. Собраните информации им се потребни на централната и локалната власт при планирањето колку средства треба да се распределат за економски развој, образование, здравствена заштита или екологија. Ги користат и приватните бизниси, но и невладиниот сектор. Секој има потреба од овие податоци. Без овие податоци властите не можат да знаат дали некаде има потреба за уште една болница, училиште или градинка. Без бројот на домакинства и живеалишта не може ниту да се планира градежниот развој. Не се знае дали изградбата на станови е доволна или прекумерна. Пописот е предуслов и за нормално функционирање на демократијата. Податоците се клучна алатка за реален избирачки список при избори. Без попис можна е манипулација со избирачкиот список. На територијата на Македонија првите попишувања се забележани во 15-тиот век, кога турските власти ги попишувале оние кои плаќале данок и мажите. Првиот современ попис е спроведен во 1921 година, а по Втората светска војна се спроведени 8 пописи. Во 2002 година е спроведен последниот успешен попис во земјава. Во 2011 имаше неуспешен обид за нов попис. Уште додека се носеше законот за попис имаше политички несогласувања во собранието. Пописот таа година заврши неуспешно откако сите членови на комисијата си дадоа оставки. Неуспехот на пописот во 2011 значеше дека земјата мора да ги користи податоците од 2002. Тоа значи дека Македонија веќе 15 години нема извршено попишување на населението. За секоја одлука, од земјоделие па до образование, се носат решенија врз основа на бројките од 2002 година. Без нови податоци загрозено е планирањето и развојот. Денес институциите носат одлуки врз основа на неточни податоци. Секоја одлука во земјоделието, во образованието и во здравството може да има сериозни негативни последици бидејќи е правена на темел од погрешни податоци. На крајот, каде е проблемот? И зошто Македонија е едно од ретките земји во светот каде нема подолго време спроведено попис? Политиката треба да се остави на политичарите, а статистиката на статистичарите. Само ако има политички консензус, Македонија би можела да отиде чекор поблиску до нов попис.